Почитувани присутни пратеници, почитуван заменик министре за правда, почитувана колежке Данчевска, от вашата дискусия за реплика ме предизвика неясното потенциране от ваша страна решенията на кризата. Не са решение на кризата инат. Не е решение на кризата презентация на сила на парламентарното мнозинство со плюс 3. Не е добро едно нерационално однесување на парламентарното мнозинство со игнорантски и подценувачки однос на парламентарното, би рекол, големо малцинство. Не е решение исто така да се закаже седница само за да се одржи седница само по себе на парламентот, да има дебата колку да се рече дека нешто се дебатира, далеко од вистинските прави очекувани за довербата што ни ја дале од граѓаните интереси за нив. Граѓаните сметаат дека не е небитно одговорноста и во конкретниот случај и актуелното разрешување. Но јас порачувам една моја перцепција од комуникацијата со истите тие граѓани, дека сите губиме. Сите губиме со вакво однесување и со вакви седници и со вакви дебати. Затоа, она што е битно и за граѓаните, тоа е да има реформи и во правната држава на функционирање на правото, но ако не може да се разбереме, а очигледно дека не може, нивните кажувања се дека па нека има двајца обвинители, едниот за опозицијата, другиот за опозицијата. Со тоа ни дават една порака да заеднички го предложиме и заеднички го избериме обвинител. Тоа е предлогот што го предложи опозицијата и Илија Димовски. Благодарам, колега. И тоа е фактички реформа.